СДСМ продолжува со негативната реторика и со навреди упатени кон Турција и претседателот на Турција, господинот Реџеп Тајип Ердоган. Ова не е прв пат. Го правеа и во минатото. Еден од примерите беше кога преку професорскиот пленум се пишуваа дописи дека власта во Турција ги тортурира курдите, иако знаеме дека Турција нема проблеми со курдите, туку има проблеми со терористите. Ова реторика негативна продолжува. Сега видовме деновиве на социјалните мрежи, екс-шефот на Центарот за комуникации на СДСМ, Ивор Мицковски, упатува навредителни зборови кон Турција и кон претседателот Реџеп Тајип Ердоган, а тоа го лајкува и поддржува и не било кој граѓанин, туку заменик министер од редовите на СДСМ, господинот Јани Макрадули. Ние гледаме дека реториката на СДСМ многу брзо се смени. Тие себе си се претставуваа за демократи, борци за демократија, а се однесуваат, ги рушат сите закони, го рушат Уставот на Македонија. Тие за себе велеа дека сакаат слобода, но се однесуваат неморално. Ова е навистина скандалозно. Скандалозна работа за сите граѓани во Македонија.